Вработените во судската администрација предводени од УПОС и денеска на протест пред Министерството за правда. Министерот за правда и денеска не ги удостои со прием со образложение дека има обврски. Во поделнике на делегација да донесе на врите сол и нека јада се име. Според Груевски не може да се очекува ништо од министер кој не ги зема предвид барањата на 2300 вработени во судската администрација. Така му се обратам до министер. Министер значи слуга на народот. А министерот сака овој народ да го претвори да го слугува. Тоа не може. Колега Борчевиќ, не можете да скршите договорот. Протестот го подржа и Синдикатот за индустрија, енергетика и рударство, кој побара синдикатите да бидат на прво место во министерствата. Не само на овој министер, на сите министри кои немаат во својата агенда на прво место да биде синдикатот, не име место на министерската фотелја. Можат слободно да си заминат. Црвен картон за овој и за сите министри. Иако демонстрантите чека речиси 2 часа, од министерството не добија никаков одговор. Министерот за правда Валдат Џафери, иако беше контактиран од телевизија 21, сепак не сакаше да ги коментира барањата на синдикатот и штрекувачите. Од УПОС велат дека ќе продолжат со протести, се додека не се исполнат нивните барања.